Почитувани, завршуваат криминалните политики на Никола Груевски. Го враќаме животот во Македонија. Гарантираме повисоки плати и нови работни места. Просечната плата во Република Македонија ќе изнесува 30.000 денари. Во семејство со двајца вработени, тоа се 1000 евра. Ќе има и за храна, и за сметки, и за одмор. Наместо да преживуваат, граѓаните ќе живеат достоинствен живот. Обезбедуваме 140 милиони евра поддршка за домашните фирми. Тоа се 100 пати повеќе пари отколку досега власта што има доделено. На овој начин силно ќе ги поддржиме домашните микро, мали и средни претпријатија, за да го постигнат тоа за што се обврзуваме: повисоки плати и нови работни места. Домашните фирми ќе бидат носители на економскиот развој во Македонија. За да постигнеме отворање на нови домашни претпријатија, предвидуваме отворање на стартап центри, каде што новите фирми во првите години од основањето нема да плаќаат за деловен простор, за сметководство, за архива, за одржување. Ќе овозможиме отворање на нова фирма со само 1 евро основачки капитал. Ќе овозможиме кредити до 15.000 евра со само 1% годишна камата. После 10 дена од денес почнуваме во пракса да ги реализираме планот и програмата за живот во Македонија. Ќе има живот за сите. Гласањето за број 4 е глас за живот во Македонија. Ви благодарам.